Денеска, како што сте информирани, вработените во водостопанство, АД во државна собственост, на која два месеци не им се исплатени платите, излегуваат на протест пред владата. Во текот на наредната недела, ќе имаме веројатно еден штрајк и еден протест масовен, на кој ќе биде изразено незадоволството и ќе бидат изнесени барањата за зголемување на платите во јавниот сектор, како и платите на функционерите. Ние во минатиот период видовме незадоволство и на пензионерите, токму поради оваа причина и тоа што владините функционери не сакаа да го слушнат во изминатиот период, а тоа што ние им го велевме е дека 78% е премногу и дека треба да се одважат и да бидат исто со работниците. На 28.9.2023 година, вработените од сите судови во државата одаѓаат на масовен протест пред Министерството за правда и пред владата. Барањата на вработените во судовите се исти како колегите од обвинителството. Зголемување на плати на начин во висина како тоа што го направи избрањето именуваните функционери и враќање на додатоците на плата. Синдикатот на УПАС денеска испрати амандман на предлог на ребалансот на буџетот кој се работи денеска на седница на собрание на Република Македонија, со кој бараме за овие институции, а и сите други едински корисници на буџетот, да се предвидат дополнителни зголемување на плата во најмалку од 30%, најмногу до 78% како што го добија тоа избраните и имуниваните функционери.